Отвлекает. Добро. Некогори. Дыня! Пак, цвечет некое дерево? Все это мало, гусь посекла. Не, баш все то, остана уште 2-3 гримушки. Не! Не мораше баш и то, кутро дрвце. Си ту бави дрвя за часта на дрво. Обичай трупчи. Катастрофа. Само още тази старата топола къде до Миле. Односно и тополата веќе нема. Кутар де до Миле? Ке нема повеќе каде да играш со другарите. А што бава си седа по тополата? Другари, мислите колко ќе биде сега тешко на малските кученца? Ке немаат каде да кренат нозо за да знаете што. Или не, тоа не е најважно во моментот. А замислете да ги сечат сите дрвја во градов. И за секогаш ќе да исчезнат сите птици и инсекти. Страшно. Искрено, инсекти не можам да поднесам муви и комарци. Така што, ако ги снема, воопшто нема да ми не достасуваат. Само помислете, колку би била тажна пролета без убавите разцветени дрва, без звукот на разбудените птици и инсекти. Цр-цр-цр-цр-цр. Еј, па, сега се сетив дека ова учебна година требаше да направам хербариум. Само се прашувам од каде ми нашол листови цвекиња за него. Хербариум? Те нешто што јас треба да го направам? Па, како што ми е познато, и ти си од 5-2. А колекцијата на собирање на суви растенија, наречена хербариум, е задолжителна за сите деца. Уф, тешка работа. Цвекињата веќе се исушија. А како што гледаш, голем број дрвја од нашата мала веќе исекоа. Стефан, многу доцна си се сетил дека треба да направиш хербариум. Тоа беше се прави на лето, за време на летниот распуст. Уф, тоаш најмалку си мислев на мојот хербариум. Па, како и да е, до сега имам исушено неколку растенија. Да бидам прецизен, пет. Пет? Само пет. Јасли то тие пет ги нема. Твој момент, не ми знаеш што е хербариум. Стефан, ќе мора да одиш во село или на планина. Оттаму да пронајдеш нешто за својот хербариум. Ми любви не вучи да ни дадете по неколку растенија од својот хербариум, а? Мислиш дека тоа така оди? Сите растенија од нашиот хербариум се сортирани според азбучен ред. Со своите латински имиња. Латински имиња? Ова со хербариумов ми звучи многу комплицирано. Мислам дека полесно ќе биде тој час одеднаш да ме заболи стомакот. А, оф, глупости. Хербариумот се прави за полесно да се научат растенијата,
да се ужива во природата и самиот процес на собирање. Јас сакам да направам добар хербариум. Јунака во иднината планирам да се занимавам со природни науки. Така што ќе ми биде задоволство да соберам што е можно повеќе растенија. Браво, Стефан. Знаеш што? Јас ќе ти помогнам во собирањето. Навистина. Тогаш веднаш да почнеме со собирање. И тука ми се пет растенија. Ама е добра игра, бе. Ептен, цело време ја игравме во Велес. Така и брат ми ја знае. А тој ми ја покажа на деца, бе. Само не ми е јасно, зашто никој не игра со нивните вистински имења, а не со имења на растенија. Епа, поентата е да играш со име кое не е твоето вистинско, за можеш да се збуниш. Само може ми ги објасниш правилата, бидејќи никако да сватам кој кого удира со топката. Епа, види вака. Сите деца му шепнуваат на конзулот, во овој случај брат ми, име на растенија кое сакаат да бидат. Брат ми ги запишува сите имиња и почнува да ја води играта. Гледаш оној големиот круг кај што се собрани сите деца? Да го гледам. Епа таму почнува играта. Сите деца влегуваат во кругот и не сменат да преминат линијата. А во средината на кругот, помеѓу децата, на земјата седи една топка. Тогаш конзулот вели нека гори, еве на пример Кајсија. И сите деца истрчуваат од кругот, само детето со прехарот Кајсија ја зема топката и мава било кој со неја. Детето што ќе биде погодено, испаѓа од играта. Аха, и пото? И пото, истото се додека не се погоди последното дете. Сега сваќам. Зошто не играме ние со малите? Епа, ајде, само не знам дали ќе издржиш ти толку трчање. Ќе издржам. Дајде им се придружиме на деца. Нека гори! Диња! Војдан, че? Има место и за нас? Да. Ајде, искочите! Еј, Војдан. Хамбурге! Тоа не е вид на растение! Буцаде! Фата Моргана, ми се јаде хамбургер! Буцаде, ајде, се ги правилата и кажи некој друго има. Ама на растение. Нека гори! Чекај. Јас? Окей. Нека гори, филваден трон! Кај ти текна бе на име во жити се! Па на мајка ми омилено цвехије! Никој не удрив. И сега? И сега играта продолжува. Сега за сега никој не испага. Ајде, враќајте се! Тета, ми си исушила цвеќето. Мислиш ти си исушил уште едно цвеќе? Но што да правам кога не ме бива за цвеќиња? Се, не дека не се трудам, ама заборам да им ставам вода. Дай. Леле, ова кутро цвеќенце нема видено вода еден месец. Можна е, ама сосема заборав дека постои. Беше скрено за завесата. На те. Се тебе се само сувите цвеќиња или пак пластичните? Е, како можат пластичните цвеќиња да ги заменат природните? Е, не можат. Ама постојат за такви дека како тебе. Не им треба ниту вода, ниту некоја посебна грижа. Е, готово. Се откажам. Не одгледувам веќе цвеќиња. Таа работа ќе оставам на мајка ми. Најпаметно. Одиме. You're my whole life, my whole universe.
Нежно, уште од првиот допир. 40 години Пекотан. Нека гори, нека гори бука! Дрво. Што вратил Јован со деца? Не знам, од прески играт некоја абдолска игра. Зошто абдолска? Интересно изгледа. Ага да изгледа интересно, зошто не одиш да играш со ни? Е да знаеш дека кивирам. Сега ќе им се приклучам. И онака одамна не сме играле некоја улична игра. Од тие велешките? Не се велешки. Туку само децата од малите градови се уште играат малски игри кои ги научиле од своите родители. Ние слободно играјте си. Ние ќе компонираме некоја песна. Миха, зимај гитарата. Ајде. Ако ти направам ритамче, виж како се нека прави. Гори, нека гори орхидеја! Те фатив. Ајде, Тео, наклупам. Продолжувам. Нека гори, нека гори зелка. Ајде, враќајте се. Нека гори, нека гори. Уфу, ме е топло денеска. Ета, пеко. Па, Бога ми, гаражове е доста загрејано. Да, бе. И ние се чудевме зошто е така. Ама после сватихме дека го исекле оревот. Тој што ни правеше Ксенка. Е, не ми се верува. А што им текна да исече дрво старо 100 години? Е, хајде, да. Ке асфалтирали улицата зад гаражата. И што им сметаат дрвјата? Тие постоили уште пред да постои населба. Каде па јас да знам? Таков бил... урбанистичкиот план. Ужас. Сфаќаат ли возрасните дека без кислород не се живее? А дрвјата се природни пречистувачи на воздухот. Очигледно дека и без сенките дрвјата не се живее. Се се како природни вентилатори. Дечки, ја ќе си одам. Не можам да поднесам око шешка. Ај, чао. Чао. Лелема се изнервирав што ни го исекле дрвото. Ем нам ки не биде шешко во гаражава, и ми верверичките немаат повеќе свој дом. Ај, ти не мисли на верверичките. Гаражава ни е на сонце. Тешко дека ќе сидиме подолго во неа. Филип, кога сите би мислеле на се, тогаш и тие што одлучуваат да ги сечат дрвјата, пред да сечат, би помислиле на нас, децата. Тоа е точно. Што можеме сега да направим? Ништо. И сега можеме само да си одиме дома. Дајде. Мбапе! Испадна! Што бе си удито? Не се трпи горештина. Чкука е жешка во гаражата. Зашто така? Го пресекува оревот. Ајде! И сега? И сега ќе чекаме поладни денови. Ајде, чао. Е, нови се е многу жешко. Нека гори! Дај, јас ке си го дам ако. Нека гори, нека... Војда, најде дома. Ние гледаш дека играме. Нека гори, нека гори. Абе, Војдан, сите изгоревме. Хајде пред мене. Деца, ајде сите дома, пеколно жешко е. Утре пак ќе играме играва. Војдан, овој брат ти е расипувач на забави. Е, ајде бе, не се жалете. Толку за денеска. Лале. Брат, таман се размрдав. Бусо, во горештинава и не важно и бово да седиме на двор. Типа, затоа го мразам летото. Камо ли да имаше сега снег по улиците? Уживанција! Ей, ке се чекаш ти.
životu teško. Deponi ko planini prašini kovo Sahara. Gjubre brod, kaj nas kislorod ode luksus, kaj nas se postaro. Nema vozduh, vozduh od. Zadušeni, zatrujeni, zatvoreni sme site. Kovo šiše, čitajte ekologija i nešto storete. Zadušeni, zatrujeni, zatvoreni sme site. Kova šiše, čitajte ekologija i nešto storete. I veke ne se diše. Ne mi je jasno zašto lug je togo prava toa. Ako pravat bez nadežde ka skoro vreme ke se popravat. Malku teško. Deponi ko planini prašini kovo Sahara. Gjubre brod, kaj nas kislorod ode luksus, kaj nas se postaro. Nema vozduh, vozduh od. Zadušeni, zatrujeni, zatvoreni sme site. Kovo šiše, čitajte ekologija i nešto storete. I veke ne se diše. Zadušeni, zatrujeni, zatvoreni sme site. Kova šiše, čitajte ekologija i nešto storete. I veke ne se diše. Što stori vreme, evo? Fatija Skopskite gorešti. Naše to pekovno Skopje. More go isposekova cel grad. Kako trgna leke, nema ni tu jedna senka go naselvala. Eke nema, ne ostavi ja ništo. Тие да можат ке ги асфалтираат сите требници и паркови. Добро бе, мислат ли со главите, треба ли луѓето да дишат чист воздух? Аха, мислат. Мислат само како да изградат големи згради. Еве, како овие зад каражите. Нема дрвја, нема семки, нема живот. Нема ниту деца, сите си заминаат дома. Епа што да прават кутрите деца? Туку, ајде и ние да си поидеме дома. Ова веке не се трпи. Во право си, не се диша од топлово. Дешко. Каде Елена? Не ви ке ти помогнеше со хербариумот? Не пуштам се дома. Жешко било. Не да е Жешко. Ептен мојто се на работа поведе в баба ми да ме пушти. И сега што ќе правим? Е, па нема ниту едно дете во малот. Е, нема. Сакате да ми помогнете со хербариумот? Може. Е, па ајде. Може би ја ќе соберам некој растение за себе. Ајде, ја одам. Не тоа. Го имам тоа. Не, го скинеш тоа. Елена го скина тоа. Го скина беше Елена. Тепа ново? Не, го имам и тоа. Па се имаш. Како да ти помогнеме? Очигледно никако. Нема многу растенија во мало. Скоро се е бетонирано. И сега што ќе правиш? Не знам. Ќе треба да одам на планина. Стефан, ја знаеш што сетката ми ми отправиот влез? Не знам. Па тај цвекерка, може би ќе ти даде нешто за твојот хербариум. И како се сети на неја, браво! А си одиме и ние по дома? Ајде. Нема веќе стоја правиме во мама. Ајде шо ви. Може? Да. Ајде. Това е многу. Ајде, више сум исподен. Не може да излезе. Кај мене на дома е. Ајде чу. Ајде кај мене.
Алан? Открив. Што откри? Не ми зборувај вака тинствено. Открив кој исече сите дрвја во старо мало. Е, тебе мислев кој знае што си открил. Но те работата е сериозна. Животот е нема во малото. Е, добро де, ке залади, пак има. Не е толку едноставно. Прејди на главното. Што? Па кој ги секол дрвјата? Оно што ке граи трговски центар. Мајка не Саша? Нормално. Не таа лично, туку не изините вработени. Подготвувале терен. Значи, дефинитивно ке не бркат? Па, се надевам дека не. А Саша знае за ова? Не знам. Ај да знае, што може она да направи? Не ми е јасно како не може да ја убеди мајка си да се откаже од проектот. Не бари логика во се. Е, да се работеше за мајка ми, точно знам што ќе направи. Очигледно сите родители не се исти. Саша нема никакво влијание врз мајка си. Во право си. Јован, не можеме ништо да направиме? Ба, знаеш дека нема да се откажам толку лесно. Е, што си запнал бе ти толку за малото? Не планирам со години да дремам со деца по улици. Јовани, пораснавме. Уште малку во диско ќе одиме. Знате, диското секако нема да ни побегне. Ама детството се живее само еднаш. Аха, сигурно. Секако не можам никако да ти помогнам. А информацијава за мајка и на Саша ти е моментално неупотребливо. Барем да почекаше до крајот на годинава. Малото е незино. Што сака ќе прави со него? Ако решила да гради, ќе гради. Тоа е тоа. Добро, не, ќе се видиме. Чао. Добро вас, јас сум на страна постојано.
Под Велес. Да. По Велес Стефан. Что я? За тебе. Ля-ля, за твой хербариум. Владко, овој букет е како за на свадба или за на роден ден. Не е за во хербариум. Зашто? Па соседката и Меми ми го направи. И реков ми требаат разни цвекиња како изненадување за мој другар. Убаво си се сетил, но за жалове цвекиња не можам да ги употребам во мојот хербариум. За хербариум повеќе се собираат ливацки цвекиња и листови од дрва, кои за жал повеќе ги нема во малото. Океј. Тогаш букетот ти го подарувам тебе, Рана. На вистина, ти благодарам многу, Владче. Кој бав кажи? Хеј, Джовани, стигна. Здраво на сите. Имам нешто многу важно да ви кажам. Кажи, вај. Знаете, дека сите дрвја во малото ги... И секоја. И? И сега е пеколно жешко од асфалтот. Дешки, не знам како да ви кажам. Ба кажу е побргу, сигурно не е некоја трагедија. Е, па за мене е. Фиджо. Дешки, абе, го изгубивме малото. Ајде, пе и ти, мислев кој знаеш што ќе ни кажеш. Абе, сериозен сум. Почнаа веќе со разчистување на теренот. Добро де, знаевме дека тоа кога тоа ќе се случи. И толку? Ке седиме со скрсени раце? Не, па ајде. Нели ти си најпаметен? Смисли што ги правим? Па нели ке ни оставе уште 2-3 месеца? Така каже Саша. Тоа е најтрагично. Лабоко во себе верував дека за тие 2-3 месеца ќе имаме доволно време да ја убедиме мајка и на Саша да се откаже од малом. Ајде, пак ли? Другари, малото е изгубено. Колку порано станеме свесни за тоа, толку полесна ќе не биде разделбата. А сега немаме ниту време да се простиме со старо мало. Дрвијата да не ги сече. Мислиш дека некој мисли на дрвијата во градот? Ах, бе, Джовани, бе, вистински фантазер си. Ево, зрасните мислат само на пари. Сато цел град е претворен во асфалт. Во право е, Филип. Не е само нашето мало. Истото се случува низ целиот град. Здраво на сите! Здраво. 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 Што вие? Што сте клапнале? Ти демек не знаеш. Што да знам? За дрвијата. А, знам за нив. Некој лудак ги исекол сите. Ама најкриво ми е зоревот што ни правеше сенка на гаражава. Не ми се верува какви луѓе постојат. Не грижете се. Донесов малку зеленило да ја развеселам гаражава. Ке ми поминете да го внесам, така? Да. Да. Па, ете. Некој сака да ја спаси природата и се грижи за неа. Некој го спасува своето милениче. Некој се спасува себе си од различни ситуации. Некој го спасува своето семејство. Некој го спасува само собствениот џеб. А ние? Ние само сакаме да го спасиме нашето вистинско пријателство. Мајка ми е вистински волшебник. Со љубов го спаси кутрото цвеќе. Колку убаво да се грижиме за природата, па за и таа да се грижи за нас и нашето здравје. Зарем не е тоа најважно во животот?
Колко по-лесно сватиме за тоа? Па ти си. Како бе јас? А кој е? Не. Не. Тогаш тебе ти го подарувам букетот. Да. Како? Тоа би што се прави на лето. За време за лето. Од каде? Од тебе. Од тебе. Тогаш веднаш да започнеме со собирање. Треба да не здим.